Петочно издание на регионалните вести. Политичките недоразбирања и натаму го кочат нормалното функционирање на локалните власти во Тетово и во Гостивар. Во Гостиварската општина продолжуваат проблемите со буџетот на општината. Откако во средата беше прекинато продолжението на седницата на Советот и градоначалникот Таравари го повлече предлог буџетот од дневен ред, ДУИ денес излезе со став дека немал право да го направи тоа. Од партијата која го предводи мнозинството во Советот, велат дека ќе закажат продолжување на седницата во понеделник и дека ќе го усвојат буџетот. Го подсетуваме Таравари дека предлог буџетот е ставен на дневен ред и без гласање на советниците тоа не може да се менува. Тој нема право да го повлекува. Во понеделник ќе проложи седницата и ние со поддршка на СДСМ, НДП и советникот од Ромската партија ќе го изгласаме буџетот за доброто на граѓаните. Ќе го одобриме целиот предлог буџет освен делот што се однесува на средствата за договорите за времени вработувања кои се надвор од законските норми, наведува ДУИ. На оваа најава градоначалникот искоментира дека имал право да го повлече буџетот и дека гласањето во понеделник е незаконски потек. Предлагач на буџетот е градоначалникот. Во оваа ситуација, значи во среда што беше продолжето кој на третата седница на Советот, јас како градоначалник од точка 159, алинеја 2, додека се уште траеше дискусијата за буџетот, го повлеков мојот предлог буџет, така не знам зашто ќе дискутираат во понеделник и зашто ќе гласаат. Значи ситуација која што е во спротивност со сите законски норми и правила. Во Тетово пак и натаму нема договор за избор на председател на Советот. Мислам дека рокот веќе и онака полека-полека роковите притискаат. Мислам дека пред да заврши 31 март, значи ќе имаме и председател. Годинава Тетово не го одбележа ниту општинскиот празник 3 март. Средба на највисокото раководство на Демократската унија за интеграција, тема на седницата, работата на министрите од партијата во владата. На Централното председателство на ДУИ во седиштето во Тетовска Мала Речица присуствуваат сите представници од ова невисоко партиско тело. Тука е лидерот на ДУИ Али Ахмети. Тој ќе има свое обраќање пред присутните, каде ќе зборува за действувањето на ДУИ на политичката сцена во сите овие 15 години. Потоа ќе се обратат министрите од ДУИ, кои ќе дадат отчет за досегашните активности сработеното во новата влада на Заев. Ќе се зборува и за актуелната политичка состојба по донесувањето на Законот за јазиците. Партиски извори ни избрифираат дека на председателството на ДУИ ќе се донесат одредени заклучоци околу ините чекори кои ДУИ треба да ги донесе поново на станатата политичка состојба во Македонија. На председателството ќе има и одредени внатре партиски промени. Изјава за медиумите нема дима. За заклучоците од Централното председателство, ДУИ ќе ги информира медиумите преку сообщение. Општинскиот одбор на Сојузот на Борци Гостивар организираше одбележување на годишнината од формирањето на партизанскиот одред Кораб. Настанот се одржа во селото Леуново. Со пригоден собир пред споменикот на паднатите борци и жртви на фашизмот во Леуново, беа одбележани 75 години од формирањето на партизанскиот одред Кораб. Настанот го организираше Општинскиот одбор на Сојузот на борци од Гостивар, на иницијатива на членот Стојан Блажески, кој пред присутните се осврна на раѓањето, задачите и целите на одредот. Мавровско-гостиварскиот одред Кораб бил формиран на 14. март 43. година во местноста Арамински камен, во старата жандармериска станица во непосредна близина на селото Леуново. При самото формирање одредот броеше 15 борци, но за десетина дена во неговите редови пристапија уште 13. Покрај борци од Мавровско имаше и од Гостивар, Тетово, Крушево, Вруток и други места. Во судбоносните денови за македонскиот народ, борците од одредот Кораб живеа целосно во војнички режим со стражи и дежурства и одиграа значајна улога во борбата за слобода, подвлече Блажевски. На настанот кратко обраќање имаше и председателот на Сојузот на борци во Гостивар, Радислав Гиновски. Одбележувањето заврши со положување на цвеќе пред споменикот. Секој планинар потребно е да се обучи за опасностите што ги крие планината. Посебно тоа се однесува во зимски услови.
За да се избегнат повреди или пак ситуација со смртни последици, во каква што неодамна загинаа двајца планинари, секој кој е љубител на планината потребно е да се обучи за опасностите кои таа ги крие. Во таа насока планинарскиот клуб Јелако Тетово организираше предавања за планинарење во зимски услови за своите членови, но и за сите заинтересирани граѓани. Планинарскиот клуб Јелако Тетово ги почитуваше препораките на Федерацијата за планинарски спортови на Македонија за неорганизирање на планинарски тури до 15 март во зимски услови на планина над надморска височина од 2000 метри, така да по тој повод, а и заради големиот наплив и многу влюбеници во планина кои сакаат да се движат во зимските услови во планина, имајќи во предвид дека во зимските услови има голем број на опасности во планина, посебно за лавините, ние пристапивме кон едно предавање во врска со лавините, значи настанок на лавини, структурата на снегот, кои се опасностите при движење во планина на планинарите. Првенствено ни беше целта да им укажеме на љубениците во планина дека постои ризик одење во планина, посебно во зимските услови. Движењето во планина, во групи, на кој начин може да се избегне нели лавината, да се заобиколи, кој се во случај на покренување на лавина, како може самиот човек да се спаси, дека пред се е приоритет само помошта на тој што е зафатен во лавината и другарската помош на оние луѓе кои се со него. Одлуката да се почне со планинарење најчесто се темели на желбата за природните предели, а потоа идниот планинар се соочува со предизвикот наречен кондиција, но многумина не размислуваат што се може да се случи на тој пат до врвот. Затоа сите теоретски предавања секогаш мора да се подкрепат со практични вежби. Драго ми е што имаше многу, многу присутни, кои им некои од тие присутни просто и не знаја основните поими или опасности, што е тоа лавина, така да имаше многу кои слушнаа првпат за лавината. Покрај ова, значи, предавање што го имавме за лавината во салата, ние бевме со нашето планинарско друштво Јелак на Љуботен, односно до планинарскиот дом Љуботен и таму прикажавме практично кои се условите за појава на лавина. Направивме профил на лавината, структурата на снегот, да го видат практично како изгледа снегот, бидејќи снегот како снежна покривка сметаме дека е компактен, меѓутоа во внатрешноста има повеќе слоеви на снег, така да тука е најопасната суграшица која навистина може да изненади. Планираме во догледно време, значи наредниот викенд или после тоа, да направиме едно предавање со докторот кој ни е во планинарскиот клуб Јелак за повредите кои може да настанат било во летни или во зимски услови, потоа за опремата која е потребна планинарот да ја има за движење во планина, храната која е потребна за во планина и така натаму, да ги едуцираме луѓето да имаат во предвид кога одат во планина за овие опасности и се она што им е потребно за убаво да си поминат во планина. Од сега натаму ќе биде пракса секој ден планинар да помине низ некоја минимална обука која ќе го подкрепи неговото знаење за однесување во различни услови на планина, но и за потребната опрема. Ова предавање, значи, кое ни беше и практично и теоретски,
го имаме снимено, така да можеме повторно тоа да, ако има заинтересирани, значи отворени сме за соработка со сите, отворени сме не само со нашето членовите на пленарското друштво, туку и со сите граѓани, впрочем во Тетово кои се заинтересирани, можат да го видат ова предавање. Федерацијата на планинарски спортови на Република Македонија по трагичниот настан на Кајмак Чалан во кој загинаа двајца планинари, препорача до планинарските клубови да не организираат зимски тури до 15 март. Желбата за тоа што сакаат децата да бидат кога ќе пораснат се јавува многу рано, по примери кои ги имаат во нивното обкружување. Денес во посета на градинката Младост во објектот Тетекс беше фотограф кој ги запозна со неговата професија. Детските градинки во своите програми за деца од предучилишна возраст имаат часови на кои ги запознаваат со најразлични професии, зашто желбата за избор на нивно идно занимање се развива уште од најмала возраст. Денес во градинката Младост, објект Тетекс, децата се запознаа со професијата фотограф. За таа цел, на гост им дојде познатиот тетовски фотограф Горан Ѓоровски, кој одблизу им ја долови неговата професија, а тие го прашуваа се што ги интересираше. Јас се викам Хелена, сакам Горан да го прашам што најде што фотографира. Јас, Хелена, најчесто фотографирам деца на ваша возраст, па и помали од вас, но во суштина фотографираме се. А во слободно време, значи, фотографираме и животни, и птици, пейсажи, и се што е интересно и што сметаме дека треба да се истакне, да се слика. Горан, кој може да биде фотограф? Тиана, фотограф може да биде секој оној што има желба и ја сака фотографијата. Вие кога ќе пораснете, доколку имате желба за фотографија, тоа ќе се истакне кај вас и ќе ви се јави една желба за фотографирање и тоа е знак дека вие можете да бидете фотограф како хоби или како професија. Горан, што е фотосесија? Фотосесија е времето поминато додека ние фотографираме. Например, кога ќе дојдете со вашите родители да ве донесат кај нас за да ве фотографираме, времето поминато додека ги правиме фотографиите, тоа се вика фотосесија. Фала. На крајот од средбата, фотографот Горан им направи заедничка фотографија како спомен од нивното дружење. Стоилјади денари вооружен разбойник вчера одзел од аптека во Тетово. Полицијата во акцијска контрола на возачите во Полошко. И понатаму поединци возат без возачка дозвола и ја пречекоруваат дозволената брзина. Вчера вечер околу 22 часот и 15 минути засега непознат сторител, маскиран со фантомка и пиштол во раката, влегол во аптека лоцирана на улицата 29 ноември во Тетово и веднаш и се заканил на 49-годишната собственичка од Тетово, која била сама во објектот, а потоа од фиокот зад пултот одзел 100.000 денари во различни апоени, соопшти СВР Тетово. Со одземените парични средства на брзина ја напуштил аптеката и се оддалечил во непозната насока. Извршен увид и се работи на расветлување на пријавеното и откривање на сторителот. Засилените собрачено-контролни активности што и овој месец на Тетовско-гостиварското подрачје во континуитет ги спроведува секторот за внатрешни работи Тетово, продолжуваат со несмален интензитет и динамика. Во овие активности вчера откриени се 70 најразлични видови прекршоци кои биле заокружени со 23 прекршочни и 49 мандатни платни налози. Најбројни прекршоци во Тетово биле оние кои се повторуваат веќе подолго време, управување без возачка дозвола 4, возач почетник 4, истечена регистрација 3, погрешно паркирање 6, алкохол 2 и така натаму. Во Гостивар пак најчест прекршок е неприлагодена брзина според условите на патот 12, управување без возачка дозвола 3, користење на мобилен телефон во возење 3 и друго.
Да не се јаде црниот дроп од дивечот, зашто содржи поголема количина тешки метали од дозволената, апелира денеска директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зоран Атанасов. Најголеми отстапувања во присуството на тешки метали во црниот дроп има кај дивечот во реоните на Гевгелија, Велес, Куманово, Прилеп и Струга, додека само лани во 4 случаи се утврдени повеќе тешки метали во мускулното ткиво. Се предпоставува дека присуството на тешки метали доаѓа од почвата. На пресконференција Атанасов информира и дека две ловни друштва пријавиле појава на трихинелоза кај дивечот, а се следат и бруцелозата, птичиот грип, африканската и класичната свинска чума, како и беснилото кај лисиците. Веќе се дадени препораки како да се постапува во случај на трихинелоза. Фондот за здравствено осигурување на Македонија со цел да обезбеди доволно лекови за осигурениците одлучи да ги зголеми квотите за овој месец во износ од 15 милиони денари, кои ќе бидат линеарно распределени по аптеките, рече денеска на пресконференција директорот на ФЗОМ Ден Дончев. Осврнувајќи се на краткорочните мерки кои ќе бидат преземени, посочи дека вкупниот буџет за лекови за годинава ќе се зголеми во износ од 100 милиони денари годишно, ќе има ревизија на правилникот и методологијата за распределба на финансиските средства, квотите и надоместоците на аптеките, нова поправична и поефикасна распределба на квотите на аптеките и поефикасен систем за нивни надоместоци. Управата за финансова полиција до обвинителството за организиран криминал и корупција поднела кривична пријава против поранешниот директор на СОЗР Васе Доневски и против собственикот на фирмата Секјурико Мултисервис Интернационал. Доневски, второ пријавениот, се сомнича за злоупотреба на службената положба и овластување и соизвршителство, информираа денеска од Финансова. Како што рекоа оттаму, вчера бил извршен претрес на неколку локации при што било утврдено дека постои финансиска документација која предходно во предистражна постапка не им била дадена на инспекторите од управата. При извршениот претрес одземени се електронски уреди, неколку USB-ња и едно патничко возило. Спорно е тоа што 4 од овие економски оператори биле во собственост на второ пријавениот, додека две друштва предходно соработувале со Секјурико Мултисервис Интернационал. Од 7-те оператори биле добиени 7 одговори за заинтересираност, но потоа била донесена само една понуда од Секјурико. Пријавените склучиле договор за извршување на услуги бр. 18-4234/20 од 31.8.2015 година, спротивно на член 15 од Законот за јавни набавки, на начин што оформиле неделива постапка за јавна набавка која опфаќа 5 дејности кои не се меѓусебно поврзани. И тоа, за одржување на хигиена, за услуги за тековно одржување, дактилографски услуги, услуги за обезбедување на ПП заштита и услуги за оперирање со ТП централи на органите на државната управа. Односно, спротивно на член 2 од Законот за јавни набавки, со намера да се намали и елиминира конкуренцијата, односно да се избегне можноста за електронска аукција, кој што овозможува конкурентно надавање, намалување на цените на услугите, Друштвото за обезбедување услуги Секјурико Мултисервис Интернационал ДОО Скопје се стекнало со противправна имотна корист во износ од 660 милиони 834 855 денари. Советот на судии во апелацискиот суд во Атина денеска едногласно го отфрли и третото барање на Анкара за екстрадиција на 8-те мина турски војници, кои ден по неуспешниот обид за пуч во Турција во 2016-та нелегално пристигнаа во Грција. Советот го отфрли барањето со образложение дека нема нови елементи во третото барање за екстрадиција и дека ситуацијата во Турција во однос на човековите права е непроменета. Одлуката на Советот на судии ја прифати и обвинителот, кој предложи да се одбие и ова барање на турските власти, а војниците да не се екстрадираат во Турција. Најмалку 19 лица се повредени ноќеска во Мадрид по судирот меѓу полицијата и мигрантите, јавуваат тамошните медиуми. Причина за немирите е смртта на уличен продавач во Сенегал, кој пред да почине бил бркан од комуналната полиција. Немирите почнале во 21 часот и траеле до 1 часот, ширејќи се од улица во улица, а демонстрантите запалиле мотоцикл, контейнери за смет. Тие фрлале камења врз автобуски станици и филијали на одредени банки.
Меѓу повредените има и 10 полицајци. Службата за итна помош пак информирала дека Мамен Бае, на возраст од 30 на години, бил пронајден без свест и дека починал од срцев удар. Демонстрантите рекле дека Бае дошол во Шпанија со брод пред 12 години, каде работел нелегално како уличен продавач и редовно испраќал пари на своето семејство. 6 лица загинаа при уривање на пешачкиот мост во кампусот на Меѓународниот универзитет во Флорида. Најмалку 10 лица биле повредени во автомобили кои во тој момент се движеле на автопатот под мостот. Марк Мекени, директор на Регионалниот медицински центар за травма, доцна синоќа изјави дека повеќето од повредените се во стабилна состојба, од кои некои се со скршеници. Каблите на мостот биле олабавени поради што инженерската фирма наредила да бидат затегнати, но тие биле затегнати денес кога се сруши мостот. Пешачкиот мост, кој чини 14,2 милиони долари, бил изграден да обезбеди лесен пристап до кампусот за студентите и околната заедница, кои треба да го поминат автопатот со 8 ленти за да стигнат до училиштето. Пред 50 години за време на Виетнамската војна, американските војници убија над 500 цивили во селото Май Лаи. На 16. март 1968 година, американски специјалци влегоа во селото Май Лаи. Нивната задача беше да се пронајдат и ликвидираат виетнамски војници. Но наместо Виетконг, војниците најдоа само старци, жени и деца. Фрустрации порив за одмазда. Еден ден предходно, американски војник од специјалните сили под команда на поручникот Вилијам Кели беше убиен од заседа. И неуспехот на офицерите кои намерно не ги почитувале правилата резултираше во неколку часовен масакр со масовни убиства, злоставување и силување на жени и деца. Денес имавме умерено до значително облачно и релативно топло време со умерен јужен ветер и повремен локален дожд. Утринските температури се движе од 4 до 9, а дневните од 10 до 16 степени. Утре ќе дува засилен повремено силен јужен ветер, попладне и во текот на ноќта на повеќе места ќе биде нестабилно со пороен дожд и грмежи. Во ноќните часови на повисоките планини ќе има повремен снег. Утринските температури ќе се движат од 7 до 13, а дневните од 14 до 20 степени. Ги завршуваме регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!